народ, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само да коментираш со хештег Никикс. Најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Значи, ова е известување отприлика за шо, како и шо се дешава моментално. Моментално излезе дистрекот и све е она прегледи, прегледи фул. Сакам да ве известам дека маиците се конечно во продажба на keds.shop. Буквално појдете на Инстаграм на keds.shop, во search побарајте го, ќе ви излезе нормално нашиот шоп на кој што можете да нарачате брзо маица за 450 денари. Сега ќе речете, ама Никикс, 450 денари се сигурно многу, ова, вака така. Ако рачунаме за други јутубери кои што на 10.000 субови, да речеме, направиле мрч и ќе ги продават по 600 денари, гледате кај нас се по 450 и гледаме само многу мала придобивка да имаме. Маиците како изгледаат моментално мене ми е изгужвана заради тоа што овие се од пред уште, значи ова се буквално што се вика некои првите маици, првите 10 маици што ги направивме, вака изгледаат, сега моментално ќе изгледаат уште многу, многу подобро. Значи, гледаме што гледаме, значи гледаме овде на кец пишит овде. Што е тоа на кец? Сега зошто Никикс као, е па вака, на пример, сега кога ќе речеш, да речеме, на девојка ти само ќе речеш, значи као те фатив и така ќе ти рече како ме фати. И ти само и правиш на кец, во! На кец, значи ти викаш од позади. Од позади. Имаме и црна исто така, е. Значи, видите колку интересно изгледа. На кец исто. Сега пак ќе речите, знаете, знаеш како те фатив? Како? На кец, во! И сега ти замисли колку си уствари јак, едно друго пред нејзе. А не само пред нејзе, пред други. Сега ти кога ќе облечеш ова, на пример, на кец маицава, изгледаш 100 пати поубо. Така да, од позади исто така имаме 69-ка, значи тоа на заштитен знак наш и од Ставре, нормално. Така да, 69-ка, буквално е ова М, ова е М, моментално обратно, и што е најако, сите маици ви изгледаат онако исти буквално. Знаете што е најако? На пример, сега мене ова М ми е многу, многу поголема него 14-ка. 14-ка е под S, мислам. И буквално и 14-ка ми изгледа тоа на топ, топ на мене. Значи, тоа на, сега јас немам 13 години. Значи, немам 13 години, да речеме, или 12 нека бидат години. И 14-ка ми изгледа скроз, скроз топ на мене, она, знаеш, затегнат, бицепс, ова, она, едно друго, така да, бомба изгледа. Стварно, мене многу ми се бендисуи. Ќе се запрашате, на пример, да речеме, за ова. Така, за ова зошто е така матно? Таков е фонтов и ова, као секад имат како топчина, буквално, како топчина имат внатре и затоа изгледа малце матно, а така треба да изгледа. Така да, не знам што друго да кажам, буквално ова немој да се изгреват и да сакаш, буквално тоа што ги правевме, рекоја дека маицава ќе се искинит, ама ова нема шанси да се одлепи. Верувам во тоа, верувам во тоа, 69-ка, значи, бош! Нарачајте ти вие. Иначе, сега ќе речете, ова ти е за профит, да направиш профит, што се вика, не правиме профит, што се вика, така да, буквално појќе влегвиме во минус, ама све за вас, заради тоа што да влегвиме во профит, влегвиме со реклама, заради тоа што, на пример, еве, 69 како, и ќе рече некој од кај ја купи, и ќе речете ви од Ставри Никикс или Никикс и Ставре, како и да е. Едноставно ние добиваме тука реклама, а за пари многу минимална сума само ќе добиеме, што се вика, но нема ни да добиеме, а тоа што е, да речеме, што ќе е добиено, ако се порачат баш многу маици, е тоа буквално ќе се вклопи во тоа да ние правиме подобар контент. Сфаќаш, сега, ние имаме, да речеме, придобивка околу 50 денари, ние со тие 50 денари, да речем, сега ќе купам едно млеко, ќе го истурам, да речем, сфаќаш, во када ќе истурам едно млеко и вие имате интересно видео да гледате. Така да немојте да мислите дека тоа за нас е вкупно као е 50 денари, во неке ќе се частите. Сега моментално се собират податоци колку луѓе што и како ќе нарачват едно друго и наскоро се пуштат буквално во сите, сфаќаш, во сите градови. Така да немојте да мислите, ако порачате, да речем, сега во понеделник, ви стигнит после недела и пол, заради тоа што, као што кажувам дека маициве буквално сега се прави список кој како имат порачано, заради тоа што ние не сме голема фирма, да речеш, едно друго, туку гледаме да се направат сите маици и сите маици после ги пуштаме. Така да, луѓе, тоа е тоа. Лајкнете ви уште еднашка, сабскрајбете се, купите маица за да не поддржите. Значи, сабскрајбнете се на Кец. На Кец сабскрајбнете се. Наскоро и наши етикети ќе имате, а со маицава заборев да кажам дека добивате и стикер. Буквално добивате и стикер, кај што на никој јутубер не му има, мислам, то текнато. Ако не се лажам. Добивате и стикерче мало, круглесто, што стикерчето ви е бонус, за да си го купите то стикерче, треба 5 денари да дајте за еден стикер. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станите NXM, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па, па и ра.